Со пари за рамномерен развој, Зрновци и Берово ќе ја подобруваат туристичката понуда. Распишани се тендерските постапки за реализација на проектите збогатување на туристичката понуда на Берово со изградба на пешачка и велосипедска патека по течението на Брегалница и фаза 2 од ревитализација на етнопаркот во општина Зрновци. За реализација на етнопаркот во општина Зрновци предвидени се 3,7 милиони денари, а во овој проект ќе се реализира оградување на паркот, потоа изградба на етно куќа и помошна настрешница и поставување на традиционални експонати, како што се амбари за жито, воловска кола и други. За пешачката и велосипедската патека во Берово предвидени се 8,4 милиони денари, а со овој проект ќе се изгради патека во должина на над 1 километар по течението на Брегалница во Берово, поставување на урбана опрема, осветлување и изградба на детско игралиште. Информираат од Центарот за развој на Источнопланскиот регион. Во текот на наредниот период ќе ги распишат и тендерите за изградба на пречистителна станица во општината Чешиново-Облешево и за изградба на научно-минералошки музеј во општина Пробиштип.